Ви благодарам. Најпрвин поздрав до сите наставници во училиштето, поздрав до сите ученици и поздрав до сите родители. Денеска ми е голема чест што сум дел од практично отворањето на комплетно реновираното училиште Кире Гавриловски Јане, кое што, како што кажа и директорката, после 61 година добива комплетно нов лик, добива комплетно нова образовна инфраструктура. Го прошетавме целото училиште и за тоа и благодарам и на директорката и на другите наставници кои што беа со нас. Сакам да се заблагодарам на Министерството за образование, кое што заедно со локалната самоуправа во изминатиот период, и тоа особено во време кога имавме онлайн настава во првите пикови на пандемијата, за краток рок, помалку од една година, успеа заедно со училиштето да го реновираат комплетно. Значи, сега имаме комплетно нови училници, кабинети за одвивање на настава по природни науки, интерактивни табли и, се разбира, нешто што најдобрите спортисти во Прилеп од ова училиште го заслужуваат, и комплетно нова спортска сала, во која што, како што гледате, може да се одвиваат спортски натпревари. Честитки на сите. Голем успех на учениците, голем успех и да се гордеат родителите и сите прилепчани со овие ученици. Честитки и на наставниците по физичко, ова за нив е исто така олеснување на работата, меѓутоа и поттик да постигнуваат уште подобри резултати. Честитки нормално и на директорката и на сите други наставници за поуспешни резултати во сите науки, во сите предмети во училиштето, во новите училници. Ви благодарам.